И покрај тоа што нема организатори, сепак 17 мината од случајот за настаните од 27 април се уште се терористи според судот и обвинителството. Преживеа и живување, малтретирање и лежат драконски казни за дело кое за многумина е обична фарса и организирана политичка хајка на претходната власт. Обвинението за наводните организатори на 27 април падна во вода како неосновано, а наводните извршители се уште се во затвор со казни повисоки од убици. После 6 години агонија и прогон се потврди политичката хајка врз поранешните функционери кои беа обвинети како организатори на настаните. Обвинителството за организиран криминал призна дека немало основ за кривичен прогон, бидејќи не се почитувала законот за амнестија за настаните од 27 април, кој веќе бил во сила. Обвинението мораше да падне пред воопшто да влезе во процедура, во судската процедура и мислам дека тројцата, а особено би рекол главниот обвинет, тоа е господин Трејко Вилјановски, да е изложени на сериозен политички прогон сите овие години, кој сака нека рече, но факт е дека тие луѓе во значителна мерка ги изгубија шансите за натамошни политички кариери и воопшто нивните семејства беа вознемирени, беа изложени на шиканирање од секаков вид. Затворската казна изречена за така наречените организатори изнесуваше вкупно 25 години, а обвинетите за терористичко загрозување на уставниот поредок добија 2 века и 11 години. Двајца од обвинетите кои ги отворија вратите на собраниската зграда беа амнестирани. Од тука паѓа во вода делото кој им се става на товар и за што беа осудени. Оваа правна квалификација и овој предмет стана фарса во моментот кога едното или двете лица кои што ги отворија вратата на собранието беа амнестирани. Доколку таа врата не беше отворена, овие луѓе и сите оние кои што беа на тој протест можеше да протестираат со денови, но никогаш не можеше да влезат во собранието. Правната квалификација терористичко загрозување на уставниот поредок за настаните од 27 април не можеше и не смееше да се наметне. И тоа не го знае само стручната фела, туку и македонската јавност, смета адвокатот Миланов. Според него, смислата на членот 313 од КЗ, по кој осудените добија драконски казни, е дека некој сакал да го промени уставниот поредок, иако за време на двомесечните протести никој од здруженијата не изјавил дека сака да го промени системот или да се урниса уставниот поредок. Дека квалификацијата е погрешна според Миланов покажува и тоа што во над 1000 страници од пресудата никаде не пишувало загрозување на безбедноста на државата, што исто така е елемент од членот 313 од КЗ. Апелација ја намали казната тривијално. Значи, ние не баравме казната да биде намалена. Ние баравме за ова дело за кое што обвинетите се гонети да бидат ослободени. Значи, ние не баравме милостина, ние баравме правда. Никој тука не е терорист и никој тука не го загрозил уставниот поредок на Република Македонија. И самите обвинети пред камерата на Алфа побараа преквалификација на делото, односно да одговараат за она што навистина го сториле, а тоа не е терористичко загрозување на уставниот поредок. Се што сторимо од патриотски причини. Иако е терорист, човек што се сака државата, човек што ратува од 2001-та, бев во овоите, и многу други работи сум бил за државата. И ако човек што влегол без оружје, без ништо, без никакво насилство во собранието, е терорист, тогаш нека бидам терорист. Тоа што македонските судови со години не сакаа да го видат, многу јасно го видоа во Страсбург. Тамошниот суд за човекови права пресуди во корист на обвинетите. Од таму има неколку пресуди кои ги потврди аргументите на одбраната за политичко гонење на обвинетите за настаните од 27 април. Јас ова битка ја добив, многу ми е драго што е прва добиена битка, затоа што е многу значена за текот на битките што дополнително и допрва ќе бидат водени. Искрено верувам дека ќе следат и други вакви пресуди за другите обвинети и осудени и продолжуваме до конечна победа и конечно ослободување на неправедно притворените уставобранители. И не само Страсбург, туку и шведскиот суд е со став дека осудените од 27 април се политички затвореници. Тамошниот врховен суд не го испорача Дејан Давидовски Дешо, иако тогашните македонски власти го бараа тоа, со образложение дека наместо за протест обвинетите се гонат за тероризам.